Она обвинува 12 луѓе за наводно трговија со дете. Овие 12 луѓе она ги мести заедно со некој, не знам ја точно кој, не знаат ни луѓето, со некој висок функционер во полиција. Им измислуваат дело на 12 луѓе заради други причини, деме како да ги наместат и овај да ги пријавува за недозволена трговија со дете и ги гонат луѓе. После некој месец истава господица прави сообраќајка. Едно лице загинува. Наместо да ја соберат, они ја поштаат да бега. Позадината која е? Ако ја приведат, она вика, ја можам да кажам и кој бараше од мене да ги местам овие 12 луѓе. Ете тоа е позадина. И нема уште на пример за незе потерници, има таа жол. Ја прави сообраќајка да подейства на алкохол и на наркотици. Едно лице загинува. Вмешана е во процес на суд. Не е приведена, не е ставена во притвор, не е обезбедена, не е земен пасош, ништо после сообраќајката. Едноставно пали колата и си оди у Германија. 12 луѓе висат на конец, едно лице го загубило животот, никому ништо. И судот нези поклонува доверба. Се чудиме, заебени бегаат луѓето, па бегаат. Ова луѓето го сваќаат многу апстрактно. Еве, не дај Боже, стајте се во ситуација да ваш близок член на семејството загинал на ваква сообраќајка предизвикана од пијана, дрогирана будала. И државата ја пушта да си оди. Или замислете истава будала злоупотребена у процес да мести 12 други луѓе. Замислете дека сте еден од тие луѓе кои што оваа жена го мести. Ова не се случило негде некаде и не може на никој од нас да му се случи. Вие треба да знаете дека живеете во држава во која што системот, читај политиката, читај државата, читај партиите, дозволуваат вакви работи да се случуваат. И се дека не го сватите тоа и не почнете да размислувате на колективното добро, на општото добро, тоа да ви биде приоритет, а после личниот интерес, да оставите второстепен, нас нема да не биде како држава.